Почитувани новинари, ви сакале да објавиме како универзитетско радио дека УГД FM станува дел од Балканска младинска редакција. Имено станува збор за проект кој што ги обединува младите луѓе кои што се заинтересирани за новинарство, медиуми, технологија на медиуми, вебсайт, кои што се заинтересирани од целиот Балкан да учествуваат на овој проект. Од Македонија, Универзитетското радио е дел од проектот, што значи млади од овој регион, од Штип, ќе имаат можност да учествуваат. Отворениот повик веќе е распишан, се наоѓа на вебсайтот на Универзитетот. Сите кои што се заинтересирани можат да го најдат таму, ќе трае до 31 март. Единствен услов кој што треба да го исполнуваат младите луѓе кои што сакаат да се пријават и да станат дел од ова, е да бидат на возраст од 18 до 28 години. Тоа е единствениот услов без никакви други подетални услови. Што ќе добијат младите луѓе како дел од овој проект, именно ќе добијат обуки од професионални новинари, обучувачи и предавачи од регионот. Обуките ќе траат два пати по една седмица. Во меѓувреме младите новинари ќе работат на истражувачки истории кои што се заинтересирани, кои што ги тангираат младите луѓе пред се. И овие истражувачки историји ќе бидат објавувани на една заедничка платформа која што ќе биде направена на интернет, заедничка платформа мултимедијална, и ќе објавуваат стори, ќе се објавуваат стори од Македонија, од Србија и од Босна и Херцеговина. Дел од овој проект се односно носител на проектот е Фондацијата за дебати, едукација и идеја Југоисточна Европа од Македонија. Универзитетското радио, новинската редакција Јужне вести од Ниш, младинскиот магазин на младинската организација во Босна и Херцеговина се сите партнери кои што учествуваат во ова, во овој проект. Од овие организации три ќе по 20 млади луѓе ќе се регрутираат, кои што заеднички на 3, односно 4 јазика, затоа што и ќе се преведуваат на англиски, на 4 јазика ќе пишуваат вести кои што ги тангираат младите луѓе од регионот. Сметаме дека во ова е одлична прилика за младите кои што сакаат на некој начин да се занимаваат со медиуми, да станат дел од проектот, затоа што после завршувањето, доколку биде успешен проектот, после завршувањето, дел од нив ќе останат во партнерските организации на самата фондација, а дел ќе останат да ја работат платформата која што ќе треба да продолжи да функционира како балкански медиум. Имено ова се реализираше како потреба од за тоа што балканските на ниво на Балкан рече се и да нема медиуми кои што ги тангираат младите, па се јави ваква потреба да се формира еден ваков медиум. Јас ќе споменам што се ќе добијат младите кои што ќе се пријават и аплицираат и ќе бидат примени во оваа балканска младинска редакција. Тие ќе поминат тренинг по новинарство, уредување на видеоматериали, фотографија, истражувачко новинарство, дигитално раскажување или digital storytelling, пишување за вебсайт, како и создавање и одржување на интернет страница. Од сите овие едукации и обуки ќе треба да произлезат секој од учесниците, од прилика ќе треба да направи по 10 истражувачки приказни во текот на целата година. Проектот ќе трае до 2016. Крајната цел е да се формира еден медиум во кој што ќе учествуваат млади. Како што реков, после завршувањето на проектот, идејата е, доколку биде успешен, идејата е по 5 млади луѓе од сите градови, од Штип, од Ниш и од Сараево, да останат да работат на тој проект, на тој медиум, на таа платформа, за да може таа платформа да биде сервис за младите, практично да ги артикулира нивните проблеми од регион. Другите 15 новинари, евентуално кои што ќе бидат нели веќе обучени, ќе се распоредат по регионалните партнери на организацијата која што е фондацијата, практично фондацијата за дебати и едукација и идеја Југоисточна Европа. Дел од нив, доколку сакаат, нормално, тоа е по нивна желба, ќе се распоредат ако има интерес. Секако, платформата е замислена да функционира и како сервис на сите регионални и локални медиуми, со оглед на тоа дека младите ќе имаат истражувачки приказни кои што ќе ги тангираат проблемите на младите, па ќе можат и локалните и регионалните медиуми да ги користат тие приказни како такви. Нормално, не исклучуваме можноста во иднина, после оваа прва фаза, да се вклучат и други организации од други земји од Балканот кои што би можеле да бидат дел од ова.